Конфликтот Русковска-Муаремија далеку од завршен. Се постапува и по двете кривични пријави, но епилогот ќе се знае откако ќе биле сослушани сведоците и прибрани сите докази. Од обвинителството за организиран, чија шефица беше Вилма Русковска, тврдат дека постапувале по случајот, но бидејќи станува збор за предистражна постапка, не откриваат колку и кои лица биле сослушани. Предметот за кој покажувате интерес е во предистражна постапка и по истиот активно се постапува, при што се преземаат низа дејствија, меѓу кои сослушување на лица чии искази според оценката на предметниот обвинител ќе придонесат за понатамошен тек на постапката. Кривична пријава имаше и од страна на Арафат Муареми, бидејќи според него претресот бил незаконски, па ги пријави Вилма Русковска и обвинителките Ивана Трајчева и Елизабета Јосифовска, кои го извршија претресот. Предметот е во фаза на претходна постапка во рамките на која се вршат распити и се прибираат други докази, пошто ќе биде донесена јавно обвинителската одлука за натамошниот тек на постапката. Шефицата на Обвинителството за гонење организиран криминал и корупција е оддалечена од функцијата, а директорот на Финансова Арафат Муареми си поднесе оставка. Но Русковска не се откажува да раководи со организиран криминал, па се кандидираше и за втор мандат. Таа ќе се бори со уште четворица колеги на 7 ноември, за кога се закажани изборите за главен обвинител на организиран криминал.